Општинската организација на Црвениот крст Кочани во периодот од 26 до 22 ноември ќе вршат набавка на прехрамбени производи, лекови и средства за лична хигиена на стари и изнемоштени лица по повод одбележувањето на неделата на грижа за стари лица. Оваа година неделата на грижа за стари лица се одбележува под мотото „Сите сме нивни деца“, информираше секретарот на Црвен крст Кочани Анета Коцева. Во периодот од 16 до 22 ноември, Општинска организација на Црвен крст Кочани ја спроведува неделата на грижа на стари лица под мотото „Сите сме нивни деца“. За таа цел, со заедничка иницијатива со UNFPA, нашиот мобилен сервис за хуманитарен сервис за достава на храна, на хигиенски средства, лекови ќе биде активен, каде што таргет група оваа недела ќе ни бидат стари изнемоштени лица. Ова е национална акција која ќе се спроведува во повеќе градови во Македонија, каде што и ние како општинска организација сме вклучени, со вкупно 20 тима кои ќе доставуваат храна, лекови, како што кажав, и хигиенски средства на лица кои имаат потреба од нашата поддршка. Од Црвениот крст Кочани ги информираат сите стари изнемоштени лица или нивни блиски да се пријават на телефонските броеви 070 360 855 или 033 271 015 за да бидат опслужени. Инаку, неделата на грижа за стари лица се одбележува секоја година во последната недела од месец ноември, со цел да им се пружи помош и поддршка на старите и изнемоштени лица, како една од основните програмски активности на Црвениот крст на Република Македонија.